моите пораки се јасни, аргументирани, ние сме подготвени да разговараме со секого на било која тема, ние сме подготвени да бараме решенија и тука не треба никој да има дилема, но тие решенија мора да бидат достоинствени и тие решенија мора да опфатат заштита на македонскиот национален идентитет, но истовремено решенија кои што ќе значат почеток и крај на процесот, а не само почеток на процесот. Тоа не е доволно. За жал, опозицијата денеска ја слушам како вели дека рокот истекол. Жалам кога политички аналфабети се дрзнуваат да даваат такви коментари, бидејќи не е 1 јуни рокот, туку 30 јуни, тоа е елементарно непознавање, но тоа е што е. А сега се вратам на суштината. Ние сме, заклучно со декемврискиот извештај, вистински фронтранери, на второ место Албанија, трето е Црна Гора, во регионот на Западен Балкан, и ние користиме најголем дел од средствата како резултат на завршените реформи и испорачаните чекори.